Само оној кој ја почувствувал возбудата знае што носи светот на две тркала. Тоа посебно го ценат авантуристички расположените кои Ямаха ги предизвикува со World Rally изданието на семоќниот Тенере 700. Во креирањето на овој моторцикл, наменет за секакви потфати, учествуваше и пустинската легенда Стефан Петерхансел. Зад препознатливите бои на фабричкиот тркачки тим се наоѓа серија унапредени компоненти. Предната телескопска вилјушка е прилагодена за совладување тешки терени, а моторциклот има дополнителни резервоари за гориво со вкупен капацитет од 23 литри. Ексклузивниот титаниумски издув го има потпишано Акраповиќ, а зад дводелното и рамно седиште може да се вгради багажник. Петинчниот TFT дисплеј во боја се поврзува со телефон, систем против блокирање на тркалата е тристепен, а управувачот пригодлив и со амортизер за приглушување на ударите од нерамниот терен. Оние пак кои мораат да го поминат своето време на градските улици, ќе ги развесели обновениот X-Max 300. Овој макси скутер со распоредот на предните и задните светла се здоби со контура која му дава видлив израз на буквата X користена во неговата ознака. Мигавците кои се поместени на висина на рачките служат и како дефлектори на воздух, а погледот го привлекува и цврстото седиште со потпора за грб. Информациите распоредени на двата дисплеи лесно се воочливи, а конективните можности подобрени со посебна апликација. Едноцилиндричниот агрегат од 292 кубни сантиметри остана непроменет. Реагира брзо и добро, а бесстепената трансмисија ги распоредува неговите 28 коњи низ целото работно подрачје. Доброто проектирано ослонување и квалитетните пневматици ветуваат доверба при возењето и на автопат, а системот за контролата на тракцијата се грижи за безбедноста на сите услови на возење. Практичноста му ја зголемуваат и просторот под седиштето од широкогради 44 литри, во кој се среќава и конектор за телефон. Вниманието на бескомпромисните и желни за ултимативни машини ќе го привлече најновиот модел на веќе подзаборавениот британски бренд Нортон. Неговата ознака V4CR, која едноставно се толкува, кажува дека има четирицилиндричен мотор во V конфигурација, додека буквите CR се акроним за Cafe Racer. За уживањето на возачот во нелимитираните перформанси што ги обезбедуваат неговите 185 коњи се грижат бројни детали, внимателно обработени од експертите на компанијата, чија традиција досега 125 години во минатото. Рамката е од алуминиумски цевки, резервоарот за гориво засилен со кевлар, а ослонувањето е составено од врвни компоненти. Врвна е и цената од 42.000 фунти, а ќе бидат направени само 200 примероци.